90% лаги на Орце, од 30 капитални ветувања нема остварено ниту едно. Продолжуваме со разобличувањето на лагите на Орце Ѓоргиевски, човекот кој по 4 години неуспешно управување со Кисела Вода, сега сака да ја прошири својата неработа кон цело Скопје. Неговите најголеми невистини се дека има 90% реализација на програмата. Денеска, со нови конкретни примери за ветувања на Орце кои што никогаш не станаа реалност, го покажуваме неговото вистинско лице уште еднаш. Орце ветуваше туристичко Драчево, ревитализација на старата чаршија, уредување на пешачки зони и културна понуда за развој на домашен туризам. Но 4 години подоцна, населбата остана во запуштена состојба, без ниедна реконструирана фасада, без осветлување, без сигнализација, без туристичка понуда. Ѓоргиевски ветуваше субвенции и проекти за изградба на зелени покриви на јавни и стамбени објекти, како дел од борбата против загадувањето и урбаната топлинска изолација. Не само што не е имплементиран ниту еден зелен покрив, туку не постои ниту еден јавен повик, една голема нула. Орце ветуваше велосипедски патеки, катни гаражи, базени, спортски сали. 4 години само рендери и фотографии, ниту еден реален објект. Од 30 капитални ветувања во изборната програма, Орце нема испорачано ниту едно. Во меѓувреме, јавните пари се трошат на сомнителни тендери и раскошни пиар кампањи, додека граѓаните живеат во депонии, прашина и мрак. Кисела Вода стана символ на застој и корупција. И сега истиот човек бара доверба за цело Скопје. Скопјани не се наивни. Скопје не е експериментална зона за нови лаги. Скопје заслужува вистински план и луѓе со визија, не празни ветувања и пиар. Скопје заслужува реални проекти, отчетност и работа за граѓаните.